досегашни, да секој за секого си ја има таа лична одговорност и секој да си одговара за своите постапки. Не може заради еден, двајца, тројца да се фрли црна дамка на целото здравство. Здравството, знаете, јавното, барем јавното здравство е по прилично лоша доверба во јавноста. Јавното здравство е со кубори, со мал кадар, кубори со мал број на вработени, но пак е подобар него во другите западноевропски земји. Значи, кај нас приоритет на чекање кај еден специјалист е недела до две. Освен кај ако нема потреба од магнет, од некои други испитувања. Спрема другите соседни земји во околината кај нас, пак со овие плати, со овие услови на работа, пак сме одлични. Значи, дневно, јас сум во јавниот здравствен сектор веќе 30 години. Значи, докторите дневно имаат од 30 до 40 пациенти. На клинички центар цела Македонија доаѓа. Значи, пак довербата во здравството е поголема него во однос на другите. Но треба да си има лична одговорност. Секој што да се сноси за свој, да си има последици за сите постапки што ќе ги прави. Да одговара и лично и персонално. Има ли некаква скриена солидарност меѓу лекарската фела за